7 месеци подоцна, одговорните сѐ уште се на слобода. Сите тие што затаија во својата должност, слободно се движат низ градот како ништо да не се случило. Нашата болка повеќе не е само тишина. Нашата болка почнува да се претвора во револт против неправдата, против молкот, против неказнивоста. Не дозволувајте родителите да бидат принудени самите да ја бараат пресудата. Постапете сега правично, хумано и одговорно. По медиумите ги слушаме адвокатите на осомничените дека судењето ќе трае од 10 до 15 години. Оваа изјава е срамна и понижувачка за семејствата чии деца ги загубија животите во трагедијата. Таквите зборови звучат како обид да се подготви јавноста за одолговлечување и заборавање. Ние тоа нема да го дозволиме. Ние нема да чекаме 15 години за вистината. Од недела, 12.10., започнуваме мирни јавни собири и блокади пред кружниот тек кај мостот спрема Спорт Реалити. Секојдневно, ненасилно, достоинствени активности додека не започне судењето. Правдата не смее да се влечи. Животот на едно дете вреди повеќе од нечии интереси и адвокатски игри.